Високиот представник за надворешна и безбедносна политика на Европската унија, Жозеп Борел, денеска изјави дека постигнатиот договор во Охрид ќе биде составен дел од европскиот пат на Србија и Косово. Тој додаде дека документот ќе биде дел од преговарачките поглавја на Европската унија со Србија, како и дека ќе биде дел од условите што треба да ги исполни Косово.